Присутните во мултимедијалниот центар на канал 77 го слушнаа новиот албум на Трипати на ден. Најпрво, добро вечер джезери, добро вечер рокери. На сите, ова е прекрасно, значи ова е бум, мислам дека ќе биде одлична можност уште еднаш да се разработат и да се слушнат оние наши песни, кои што ги интерпретиравме на 10 октомври оваа година и мислам дека ќе биде супер. Јас сум задоволна до сега и мислам дека крајот украси делот. Дали не штипнули да стосуваат повеќе варпина? Дефинитивно. Дефинитивно. Мислам дека треба да се очекува можност да се прави нешто вака и понатаму. Нашиот албум, втор поред, кој се одржа на 10 октомври, поминавме прекрасно, значи преполн дом на млади, место тоа што критериумите сте преголеми за рок-н-рол музика. Чест и задоволство беше да свириме таму преполн дом на млади. Отсвиривме песни од првиот, од вториот албум. Се надеваме дека и вечер ќе се представиме во Овој настан беше под покровителство под Министерството за култура на Република Македонија.